Сакајќи да ја претрка електрификацијата, Dodge реши да се претстави на европските купувачи. Изборот падна на најамериканското што го имаат, со 6,4 литарски V8 мотор со 485 коњски сили, кои преку осумстепена автоматика се испраќаат на задните тркала. Бидејќи европјаните, иако имаат слушнато за марката, немаат поим што точно таа нуди, процесот на продажба ќе биде уникатен. Секој заинтересиран ќе треба да се обрати до централата, каде ќе биде проценувано дали е вистински љубител на класичните вредности, по што ќе му биде доставена понуда со цена. Не е објавено колку точно возила се очекува да се продадат на ваков начин, но повеќе од сигурно се работи за минимални количини наменети само за ентузијасти.